Почитувани граѓани, почитувани новинари, во ВМРО-ДПМНЕ ништо не се менува. Во изборен молк, денеска, живи се фатени во изборен поткуп во општина Ѓорче Петров. Уплашени се од поразот што ги чека. Погледнете. На улица, на јавно место, ВМРО-ДПМНЕ дава пари за да купува гласови за во недела. Еве ја режимската матрица. Потценување на граѓаните и криминални шеми се начинот на кој тие учествуваат во изборите. Како што соопшти МВР, случајот е веќе расчистен. Одговорност за овој поткуп ќе има. Исто така, ВМРО-ДПМНЕ беа фатени во поткуп и во Македонска Каменица и Кочани, за што веќе има постапки од страна на надлежните институции. Им паднаа во вода изјавите дека граѓаните бараат промени. Ако бараат, зошто потребата да ги поткупувате и да вршите притисок врз нив? Институциите постапуваат. Нема да успее обидот на ВМРО-ДПМНЕ да ги украде изборите и да ја фалсификува волјата на граѓаните. Утре, граѓаните на слободни, фер и демократски избори ќе изберат да продолжи напредокот, градот Скопје, општините и државата да продолжат по вистинскиот пат на развојот и интеграцијата. Утре, граѓаните ќе порачаат режим никогаш повеќе во било каков облик. Ви благодарам.